Новиот дистрибутивен систем на Агенцијата за катастар од денес е достапен за граѓаните. Имотен лист и сите други податоци од катастарот ќе може да се нарачаат преку интернет. Со воведување на ваквиот дистрибутивен систем, за прв пат на сите граѓани и правни лица им се овозможува да добијат податоци од Агенцијата за катастар на недвижности преку интернет. Почнувајќи од денес, корисниците на многу едноставен начин, со само три чекори, ќе можат да добијат имотен лист од било каде. Од својот дом, од работното место, дури и кога се во движење. Овој систем може да го користат сите граѓани на Република Македонија и вон границите на Република Македонија, како и правните лица, како градежни и геодетски компании, јавни институции, општини, министерства. Податоците кои ќе бидат достапни на порталот се податоци од катастарот на недвижности, геодетски податоци, криптографски податоци и податоци од регистарот на просторни единици за целата територија на Република Македонија. Дистрибутивниот систем овозможува огромна палета на производи и податоци од катастарот, кои до сега граѓаните и бизнис заедницата ги обезбедуваа на физичките шалтери на катастарот, а од сега, преку веб страната osp.katastar.gov.mk, истите стануваат достапни во нивниот дом, односно во седиштето на компанијата. Денес преку дистрибутивниот систем може да се добие имотен лист, лист за предбележување на градба, извод од катастарски план, список на индикации за катастарските парцели, катастарски план со селекција на дел од катастарски план за било кое подрачје во Република Македонија, геодетски точки, административни граници и тоа граница за државата, граници на единицата на локална самоуправа, граници на населени места, граници на катастарски општини, понатаму топографски карти во сите размери, ортофотокарта на Република Македонија, веб мап сервиси за сите горе наведени производи кои може да ги користат правните лица како основен слој за работа за професионални или комерцијални цели. Дистрибутивниот систем ќе биде достапен онлајн 24 часа за сите правни и физички лица во земјата и странство. Во зависност од желбата и потребата на корисникот, бараните податоци може да се добијат во дигитална или во хартиена форма. Дигиталните податоци се за 20% поевтини од хартиените.